Нашето главно барање е да биде скратен материјалот кој што е предведен за полагање на државната матура со оглед на сето она што го поминавме како матуранти овие 4 години. Поминавме низ онлайн настава, поминавме низ дојави за бомби, поминавме низ штрајкови на професори кои што ги поддржавме, поминавме на штрајкови на вработените на ЈСП кои што го отежна доаѓањето на учениците во училишта. Сите овие фактори ќе влијаат дефинитивно на полагањето на државната матура на матурантите. Ние во саботната дискусија, како средношколци, се усогласивме дека сме најоштетена генерација и дека како генерација не сме имале едно цело непрекинато учебна година. Во однос на тоа, ни е кажано дека скратен материјал веќе има, увид во истиот не ни е даден до сега, очекуваме средба со министерот Шакири. Истата ни е најавена денес во 1 часот, очекуваме понатаму одговорите од истата да ги споделиме јавно.